Измените на законите за трговски друштва и за едношалтерски систем и за водењето на трговскиот регистер и регистерот на други правни лица стапуваат на сила од 1 ноември. Сите уписи од централниот регистер во трговскиот регистер ќе се вршат исклучиво електронски и тоа преку регистрациони агенти. Централниот регистер за таа цел изврши надградба на постојаното софтверско решение, односно на системот за регистрација. И од наша страна беше и тестиран системот и во моментот е веќе спремен за пуштање во употреба. Во моментот можам да кажам дека ги започнуваме обуките на адвокатите во Скопје. До сега извршивме обуки во 12 поголеми градови во Република Македонија, на кои што учествува над 300 адвокати. А во Скопје веќе имаме пријавено над 400, околу 450 адвокати. Паралелно на тоа, значи, се поднесуваат и барања за добивање на овластување за регистрационен агент. До сега Централниот регистер располага со 12 регистрациони и регионални канцеларии во кои што се донесуваат документите за уписи, вклучувајќи ги уписите на основање на промени на бришење, и со ова се дава можност на субјектите кои се во помалите општини во државата да може да поднесат преку регистрационен агент. И во моментот можеме да кажеме дека системот кој што функционира веќе година и пол за уписот на основање, имаме 40 регистрациони агенти во 44 града и, како што кажав, адвокатите сега со адвокатите ќе ги прошириме категоријата на регистрационен агент и се надевам на уште поголемо учество и на застапеност во цела Република Македонија. Уписите во Централниот регистер ќе добијат на квалитет затоа што пријавите и сите поднесоци до Централниот регистер за упис во Трговскиот регистер ќе се поднесуваат од овластени подносители кои квалитетно и успешно ќе може да ги поднесуваат, а ќе се реши и проблемот со враќањето на документите назад, како што имаше случаеви до сега.